Дали мислиш дека стајлинзите генерално на политичарите се досадни? Максим, колку чини твојот аутфит вечерва? Уф, ципелите 35 долари на попуст. А ова палтово го купив у Мега Фейшн у Бицијани, мислам, 6,5, 7 илјади. Исто на попуст, кошулата ми е поклон од пријател од Гевгелија. Прайслес, тоа у рубрика, вика. Фармерките ми ги донесе пријател во Тетово, на пазар ги купија, мислам дека со 1500. Скромно, скромно. Дали мислиш дека стајлинзите генерално на политичарите се досадни? Во принцип има официјален дрес код кој што е задолжителен во одредени прилики, а јас како градоначалник и моите колеги не внимаваме многу на тоа, бидејќи нашата работа е повеќе како хаусмајсторска. Многу пати мора да излегуваш на терен, да работиш директно на градилишта, да гледаш, да набљудуваш и не можеш да носиш облека која што не е соодветна на тие услови. Не секако оние кои што се во владата сепак треба да запазат одредено ниво, а исто така и јас тоа го практикувам на официјални празници или пак кога имам официјални приеми на делегации во општината. Супер, фала ти. Благодарам и на тебе, Марио.